Ракометниот клуб Радовиш во недела на 10 мај ќе биде домакин на европскиот ракометен гигант РК Вардар. За ракометарите од нашиот ракометен клуб ова ќе биде едно големо искуство. Во петото коло од плейоф разигрувањето за шампионската титула на Македонија, нашите ракометари се домакини на македонскиот и европски ракометен гигант РК Вардар во спортската сала 25 мај, во недела со почеток во 19 часот. Сакам да ги поканам љубителите на ракометот во Радовиш во недела од 19 часот да дојдат и да присуствуваат на ракометниот спектакл помеѓу РК Радовиш и РК Вардар. Ова е награда за трудот што го вложија ракометарите во досегашниот дел од сезоната. Да дојде на великан како што е Вардар, екипа која што веќе две години наназад е во топ 8 екипи во Европа, представува огромна чест и привилегија за радовишени. Затоа ги поканувам да наполниме салата како што знаеме, да ги видиме големите ракометни звезди, кои што се меѓу најдобрите во Европа и претендираат да ја освојат Европа, да ни дадат поддршка, да им се спротивставиме, бидејќи знаеме дека разликата во квалитетот помеѓу двата тима е огромна. Но нашата цел е да дадеме што повеќе голови, да примеме што помалку, да достојно да го презентираме нашиот клуб и да покажеме дека заслужено сме овде во плейофот и во борбата за место во Европа. Нашите ракометари се чувствуваат подготвени за овој надпревар и сметаат дека ова ќе биде едно големо искуство за нив. Најпрво сакам да ги поздравам сите љубители на спортот, особено на ракометот, во недела во 19 часот да дојдат масовно, да дадат својата поддршка за нас, да на наградат со нивното присуство за успехот, за историскиот успех што го направивме за овој град. Вардар како екипа знаеме европски гигант, знаеме кои играчи ги имаат, ние сме на млада екипа која сака да се докажува, оваа утакмица за нас е еден голем мотив за надоградување и за собирање на искуство. И се надеваме дека ќе го даваме максимумот. Најпрво да ги поздравам сите љубители на ракометот во Радовиш и воедно да им заблагодарам за досегашната поддршка која ни ја дава на надпреварите. Мислам дека доволно е јасно кој е Вардар. Не очекува еден одличен надпревар. Се надеваме на полна сала, полни трибини, како што и секогаш во Радовиш. Вардар е огромен фаворит. Мислам дека ние нема што да изгубиме на овој надпревар, освен едно големо искуство да добиеме, да играме со топ 8 екипа во Европа.